Фризерските салони за домашните миленици одамна се тренд во светот. Битола, следејќи ги светските трендови, доби токму таков салон, каде вашите љубимци ќе добијат врвни услуги на средување и фризирање. Салонот Pet Shop 2. Овде веќе новата локација, новиот пазар на втор кат која што гледа спрема главната улица, е исто така Pet Shop, но ќе се капат и стрижат кучиња или наше кажано фризерница за кучиња. Од каде ти дојде таа идеја? Идејата, па искрено имав од поодамна, но за реализација ми помогна Бубето. Би сакал да ја поздравам сега во оваа прилика. Ми помогна околу контакт со фризерката Ана и таа со уште една фризерка ќе обавуваат оваа работа. И исто така да напоменам дека тука исто може да најдат, како и другиот дуќан, хрчаци, папагалчиња, рипчиња, сите животни, значи, што може да ги замислат, и исто храна, додатна опрема, витамини за нив. Ги следиме ли европските трендови со ова? Па започнуваме, ни фали уште нешто што имам намера во иднина да го направам, но нека остане тајна и мислам дека тогаш Битола ќе биде, можам да речам, и прва и во Македонија околу некои работи. Бидејќи повеќе луѓе знаеа дека ќе се отвори овој дуќан, значи со ваква функција, имаш ли веќе заинтересирани кои што веќе ти закажуваат кога нивните миленичиња да се средуваат тука? Да, така и започна на некој начин идејата, кога го отворив првиот Pet Shop, започнаа да идат луѓе, прашуваа каде има фризери за кучиња, нигде нема, значи, во Битола. Дојде идејата, еве, почнува да се реализира и можам да кажам дека Pet Shopот и емисијата Пријатели одат нагло во Битола и се надевам за брзо време и пошироко надвор од неа. И уште да споменеме кои миленици ќе може да ја имаат таа прекрасна услуга во овој дуќан. Значи, кучињата ќе се стрижат и ќе се фенираат, ќе се капат и слично, ќе се прават фризури. Исто така, мачиња, но кои што не се, да речеме, толку агресивни околу водата. За добриот изглед на милениците ќе се грижи Ана. Па мислам дека отворањето на овој дуќан во нашиот град е една голема можност, затоа што се обидуваме да стигнеме до некое европско ниво и потребно е затоа што сакаме да нашите миленци да изгледат прекрасно. Во нашиот салон вршиме стрижење на кучиња, на мали кучиња, капење на мали кучиња и капење на големи кучиња. Исто така вршиме услуга сечење на нокти. На отварањето беа присутни многу познати личности од нашиот град, меѓу кои и Игор, кој го честиташе отварањето. Па пред се, првин да му честитам на Иле за отворањето на вториот дуќан. Честитки од мене и од мојата фамилија. Па мислам дека ова му е потребно на градот, како што го имаше тој првиот дуќан, овозможи малце да биди побогато со овие производи, со се во нив, и така да и еве и со вториот дуќан ќе овозможи уште толку повеќе, така што ете ќе има и новитети за одржување на хигиената и фризури, нормално, на тие, на кучината, на животните. Така да ќе биде интересно, мислам дека му треба ова на овај град. Вашите миленици овде ќе добијат врвна услуга. Pet Shop 2 се наоѓа на локација во Новиот пазар. Вашите кучиња и мачки го заслужуваат најдобриот третман, за да бидат среќни, разиграни и убави. Не е потребно многу, само малку внимание и нега, а тоа во Pet Shop 2 го има во комбинација со професионалноста на вработените. Нивната понуда е комплетна, во согласност со светските трендови и производи.